Во тек се активностите за дозавршување на фреско живописувањето на внатрешните ѕидови на една од најстарите обележија на христијанството во Зрновци, црквата посветена на Свети Димитрија. Претходно црковниот одбор на Зрновската парохија, а со финансиска поддршка на голем број верници, повеќе делови од самата црква беа реновирани и соодветно заштитени. Со фреско живописувањето, претходно голем дел од иконите и фреските целосно се завршени. Останува да се насликаат мал дел од фреските над влезната врата во црквата, која е изградена во средината на 19-тиот век. Првата активност која ја презеде црковниот одбор беше реконструкцијата на црквата, која на места беше напукната од свлачиштето на теренот, кои се закануваа да ја урнисаат. Тоа е реализирано со поддршка на општината и на верниците од Зрновци. По живописувањето на двете нови цркви во селата Морозбис и Видовиште, решено е и во деловите од оваа црква каде што нема фрески да бидат насликани. Фреско живописувањето му е доверено на иконописецот Валентин Ѓурковиќ од Кочани. Инаку, црквата Свети Димитрија има богат фонд на икони, создадени кон крајот на 19-тиот век од непознат автор, ги има вкупно 65 и се ставени под заштита на државата. Во црковната библиотека се среќаваат и голем број книги на црковнословенски јазик кои датираат од 1833 до 1900 година, во кои свештениците ја запишувале историјата на Зрновскиот крај и Бокочанската котлина.